Добро вечер во централното издание на Вестите на почеток настани на денот. Здравствениот инспекторат не утврдил пропусти во лекувањето на 5-годишната Јана. Обдукцијата треба да покаже од што починала. Затроениот битолчанец е во стабилна состојба, но со можни здравствени последици. Е применен во тешка состојба, е дајана сите значи, лекување што треба за пациентот на интензивна одел. Со случајот бил запознаен и јавен обвинител. Ахмети, Груби и Огнените седнаа на иста маса во Мала Речица. Разговарале за Европскиот фронт, а не и за партиските разлики. Башки ми демократик, бар интегрим, нук шпарбавајат се, псе нук ош ндарту, пар шпарбар ја ош ндарту, пар ндарту, еда па ндарта. МВР имало предходни информации дека во Идризово се копа тунел за бегство. Со знанијата за активностите кои што биле преземени во затворите, ги имаме некаде околу 2 месеци. Ке се истражува можно учество и на затворската полиција. Државниот санитарен и здравствен инспекторат утврдил дека нема пропусти во лекувањето на малата Јана во Битолската болница, за чија смрт незините родители ги обвинуваат лекарите. Од јавното обвинителство пак велат дека се врши распит на лица со цел да се истражат сите околности. Деталите од Михајло Видемлиски. Здравствениот инспекторат не најде недостатоци во лекарското постапување во случајот со починатото 5-годишно девојче во Битолската болница. По вчерашниот вонреден инспекцијски надзор во Одделението за педиатрија во Клиничката болница доктор Трифун Пановски, увидот во медицинската документација и изјавите на дел од лекарите кои учествувале во третманот на Јана Христовска од Битолско Кравари, утврдено е дека девојчето во средата било донесено дехидрирано околу 10 часот. Три дена предходно Јана имала покачена температура и мајка ѝ дала сируп. Ден пред приемот во болница и се намалила температурата, но била со повраќање од вечерта и отоци на очните капаци и болки во нозете. По завршување на инфузијата состојбата се влошила. Дошло до појава на малаксаност, бледило, тахикардија и сомнолентност. Докторката која извршила првично преглед побара помош од вториот присутен педијатар. Детето од дневна болница било префрлено во собата за полуинтензивна нега на одделението и поставено е на монитор и кислородна подршка. Потоа лекарите направиле 2 ЕКГ записи и побарале конзилиарен преглед од анестезиолог. Во меѓувреме детето прави срцев застој, пошто е направена реанимација. Извршена е и консултација со специјалисти педијатри од Универзитетската клиника за детски болести од додел за кардиологија и неврологија за транспорт во таа здравствена установа. По препорака на специјалистот анестезиолог во болницата, направени се дополнителни анализи на ензимскиот и ацидобазен статус во 13.34 и 13.49. Поради дополнително влошување на состојбата, во 14 часот детето е пренесено во службата за интензивно лекување, каде е направена кардиопулмонарна реанимација и дадена е терапија, но без успех. Од страна на анестезиолог е констатирана смрт во 15:20 часот. Наведуваат од здравствениот инспекторат, заклучувајќи дека не се констатирани недостатоци во рамки на нивните надлежности. Државниот санитарен и здравствен инспекторат не може да ја каже причината за смртта на девојчето. За причините за смртта треба да покажат наодите од обдукцијата направена во Битола и резултатите треба да покажат дали примањето на гликоза преку инфузија е директен причинител за настапувањето на смртта или пак станува збор за друг здравствен проблем. За случајот постапува и Битолското обвинителство, откаде вела дека причината за смртта на девојчето не е утврдена. Обдукцијскиот наод се уште не е пристигнат. Во меѓувреме се преземаат и други действија и се вршат распит на лица со цел да се испитаат сите околности. Откако ќе бидат извршени сите проверки, ќе биде донесена одлука за натамошниот тек на постапката. Директорот на болницата Александар Обедниковски вчера беше повикан на средба во Министерството за здравство, но без да споделува информации со медиумите, со оглед на тоа дека случајот го истражува обвинителството. А битолчанецот на кој наместо вода му било дадено корозивно средство е во стабилна состојба, но се уште со болки во делот на грлото, хранопроводот и стомакот, велат од клиниката за токсикологија. Од МВР велат дека направен е увид, а со настанот запознаен е јавен обвинител. Миријана Мирчевска-Јовановиќ.
42-годишниот би Битолчанец кој пред 5 дена имаше труење со корозивно средство во кафе бар во Битола е во стабилна состојба, но со големи оштетувања на хранопроводот и желудникот, потврдија докторите од клиниката за токсикологија. За сега не може да се каже со какви и кои последици ќе се соочи човекот, вела токсиколозите. Последиците од ваквите труења се манифестираат подоцна. Во моментот е со стабилни витални параметри, нормално со присадна болка, која што е во такви ситуации, да кажам, нормална, прима терапија според протокол за корозивна интоксикација. За последици не можеме да зборуваме во моментот, затоа што по протоколите, по направената првична горнодигестивна ендоскопија, видени се промени, по протокол на 21 ден се прави наредната, тогаш веќе повеќе ќе можеме да зборуваме. Битолчанецот во вторникот попладне седнал во кафе барот каде нарачал кафе и вода. По првата испиена голтка вода тој почувствувал лош и болен вкус и почнал одма да повраќа. Тој добил силни болки и печење во грлото, хранопроводот и целиот стомак и одма бил однесен во битолската болница, а потоа со возило на итна помош бил пренесен на клиниката за токсикологија. Е применен во тешка состојба, е дана сите лекувања што треба за пациентот на интензивна одел. Во текот на наредниот ден се направи на испитување, истиот ден се земени материјали за испитување. Исто е се испратено за анализа на судска медицина. Корозивните средства во контакт со ткивата на човечкиот организам предизвикуваат големи повреди и оштетувања. Од МВР за Канал 5 потврди дека за настанот бил запознаен јавен обвинител. СВР Битола направила увид на местото со цел да се објасни како корозивно средство било послужено како вода на масата каде седел 42-годишниот маж. Во 2 часот пополнок почнува летното сметање на времето. Стрелките на часовникот одат 1 час напред. Многу истражување покажуваат дека понеделникот, првиот понеделник после промената на времето, има најголем број на сообраќајни несреќи. Али Ахмети, Артан Груби и Огнините седнаа на иста маса во седиштето на Дуи. По состанокот, дел од нив велат дека разговарале за така наречениот Европски фронт, а не и за внатрепартиските разлики. Во Мала Ричица беше Ивана Стојановска. Лидерот на Дуи, Али Ахмети, не се плаши од раскол во партијата и покрај незадоволството на Огнените. Иако речиси 3 часа седеа на заедничка маса, на денешното централно председателство не ги соочија внатрепартиските различни ставови. Нивните барања, меѓу кои се и разрешување на првиот вице-премиер Груби, шефот на дипломатијата Османи, но и на останати високи партиски членови во Дуи, но и од извршната власт, ќе се разгледуваат на централното председателство в понеделник. На денешното се разговарало само за фронтот за Европа. Баш ги ми демократик пар интегрим, нука шпарбалгат, сепсе нука шндарту, пар шпарбар ја шндарту, пар тендарту. Еде по ндарту. Недела е закажана на седница на председателството и ќе збори за нашите бари. Сега е вистинскиот момент сите проевропски сили да се приклучат кон Европскиот фронт со цел брзо зачленување на земјата во Европската унија, порача Османи по состанокот. Во спротивно, вели тој, можна е Македонија да се најде во сериозна ситуација на изолација. Сметаме дека е ургентно необходно да се соберат во еден заеднички фронт сите проевропски сили во државата за да се направат суштинските изчекори, бидејќи ако се испушти овој моментум, можеме да влеземе во сериозна ситуација на изолација. За назначувањето координатори во партиските ограноци во Чаир и Сарај, кои важат за бастиони на Огнените, Османи не гледа ништо спорно. Вели дека станува збор за нормален партиски процес. Но според изјавата на Артан Груби дадена пред почетокот на Централното председателство во однос на Огнените, се уште постојат разлики помеѓу оваа група и останатото партиско раководство во Дуи. Чива тема?
на огнените сте? Не верувам дека веќе постојат. Нема ништо спорно и различно од претходните изборни процеси, каде секаде имаше, например, во текот на изборите имаме координатор по зони, имаме координатор по граници, имаме координатори на ниво на избирачки места. Значи, тоа е начинот на кој функционира ДУИ. Значи, нема нешто вонредно во оваа ситуација. Од ДУИ пред почетокот на состанокот ја повикаа опозицијата да ги подржи уставните измени, уверувајќи дека и во ВМРО ДПМН има проевропско ориентирани пратеници. А власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања за уставните измени. Од ВМРО ДПМН е велат дека пратеници на СДСМ одбиле да потпишат документ за поддршка на промена на уставот. Од СДСМ пак возвратија дека лидерот на опозицијата Мицковски е под притисок од неговите пратеници. Дали е точно дека тој побарал од пратениците да излезат со заеднички став и документ кој ќе биде подпишан од секој еден од нив поединачно, дека безусловно ќе гласаат за уставните измени и влез на бугарите во уставот, како и да се формулирани тие. Исто така, документот имале во план да го објават вчера, со што би ги демантирале нашите изјави. Но тоа не се случило поради изричното несогласување на веќе споменатите пратеници. Ковачевски залудно се труди со притисоци да го промени мислењето на сите оние кои се против ваквите уставни измени, затоа што дури и во самата негова партија нема доверба за спроведување на ваков процес. Христијан Мицковски и ВМРО ДПМН се обидуваат преку спинови и лажни сообщенија да го одлече притисокот, односно притисокот кој што го има од неговите, од голем број на негови пратеници, голем број негови поддржувачи на ВМРО ДПМН, негови партиски членови, кои што се убедени дека европскиот пат е единствениот пат на оваа држава и дека уставните измени мора да се случат, па и од тука се таквите тенденции, таквите коментари. Верувам дека кога ќе влезе процесот во собранието, ќе бидете уверени дека сите пратеници од владеачкото мнозинство, вклучувајќи голем број на пратеници од опозицијата, ќе бидат за со аргументи, со ставови за уставните измени. Интернет страницата на собранието била хакирана од напад од надвор, информираат собраниските служби. Веб страницата не беше достапна известно време за корисници. Од собранието велат дека се работи за напад од повеќе корисници. Тоа значи дека напаѓачите го поплавуваат серверот со сообраќај за тој да не може да одговори на барањата. Информираме дека интернет страницата на собранието е вратена во функција. Во моментов оневозможен е пристап до страницата од странски адреси, но е достапна за домашните корисници. Во меѓувреме надлежните службеници ќе ја следат состојбата и штом се констатира дека е безбедно, пристапот за корисниците од странство ќе биде овозможен, информираа од собранието. Министерот за внатрешни работи Оливар Спасовски вели дека се преземаат обсежни истражни мерки за расветлување на случајот во кој беше спречено организирано бегство од затворот во Идризово. Тврди дека МВР имало сознание за активностите околу 2 месеца. Јорданчо Цветановски со деталите. Полицијата пред 2 месеца имала сознание дека во затворот Идризово се копал тунел, направен за бегство на затвореници. Ова денеска го истакна министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Тој соопшти дека надлежните темелно работат на истрагата, која треба да покаже и дали во случајот имало некакво учество на затворската полиција. Сознанијата за активностите кои што биле преземени во затворите ги имаме некаде околу 2 месеци и цело време се работи заедно со управата за извршување на санкции, агенцијата за национална безбедност, надлежно Министерството за правда и управата за извршување на санкции, меѓутоа Министерство за внатрешни работи беше секоја штука за да помогнеме и во тој дел да не се дозволи да се наруши безбедност. Спасовски додаде дека се преземаат темелни истражни мерки за ископаниот тунел во затворот. Доколку се утврди кривично дело за овој случај, мора да има санкции, рече првиот човек на МВР. Таму се преземаат обсежни истражни мерки и не само сега после откривањето, туку тој процес беше започнат и претходно. А така да се што спаѓа во тие истражни мерки, при тоа да може да се обезбедат докази, се работи во соработка со јавниот обвинител организиран криминал и секако дека тоа ќе биде
еден случај обсежен во кој што секако треба се докаже и учеството на вработените во затворските институции. За секој еден кој што сторил кривично дело, мора да има санкции и мора да има одговорност. Така да, секој еден кој што направил кривично дело и ќе одговара. Тунелот во затворот во Идризово долг 40 метри бил копан повеќе месеци, а за планираниот обид за бегство стоеле најмалку 8 затвореници, кои издржуваат високи затворски казни. Како што претходно соопшти Министерството за внатрешни работи, тунелот за бегство бил лоциран до објект кој се користил за одлагање на јаглен во правеца на заштитната ограда, зад која се наоѓа женското одделение. Во ископаниот тунел биле пронајдени пластични корпи со кои се извлекувала ископаната земја и електричен кабел со сијалица, кој служел за осветлување на тунелот. Веднаш после овој случај, владата го разреши до вчерашниот директор на затворот Шпент Тахири, а на негово место го назначи Зоран Јовановски. Струшката полиција денеска уапси три лица осомничени дека во повеќе наврати силувале девојче помладо од 14 години, чија што точна возраст МВР не ја открива. СВР Струга ги лиши од слобода 57-годишен жител на селото Враништа, 69-годишен жител на село Драслајца и жител на село Моројшта на возраст од 17 години поради основано сомневање за сторено кривично дело полов напад врз малолетник кој не наполнил 14 години, велат од СВР Охрид. Според информациите, случајот во полиција го пријавил таткото на девојчето. Жртвата била злоставувана во неколку наврати, а еден од силувачите бил близок пријател на семејството. Од полицијата најавија дека против сторителите ќе биде поднесена соодветна пријава. Во 2 часот пополнок со поместување на стрелките за 1 час нанапред почнува летното сметање на времето. Тоа значи дека времето во 2 часот пополнок ќе се смета како 3 часот. Но како ова ќе влијае врз сонот и дали може да предизвика сериозни пораметувања во секојдневното функционирање? Стрелките на часовникот ноќеска во 2 часот ќе покажуваат 3 часот. Со промената на сметањето на времето почнува летното сметање на времето и ќе трае до 29 октомври. Од утре, 1 час ќе се будиме порано. Сања Ѓорѓева, експерт за спиење, објаснува дека летното сметање на времето не е така добар пријател за нашето здравје и најправилно е зимското или нормалното сметање на времето да остане. Многу е важно утре да бидеме сите внимателни, бидејќи многу истражување покажуваат дека понеделникот, првиот понеделник после промената на времето има најголем број на сообраќајни несреќи. Тоа ни покажува колку многу влијае оваа промена на нас. Ние сега губиме еден час од спиење, да се потрудиме повторно да го поместиме ноќното спиење малку порано за на еден начин повторно да го добиеме, да ги добиеме минимум тие 7 часа сон кои што се и такако важни за нашето здравје. Прилагодувањето е потешко бидејќи нашиот биоритам не познава менување на стрелки на часовник. Летното сметање на времето е воведено години уназад, се со цел да се подобри економијата и да се заштити на електрична енергија, меѓутоа истражувањата покажуваат дека нема некоја посебна заштеда на електрична енергија, а од економски аспект затоа што се работи до покасно се стемнува, едноставно луѓето се многу поактивни до подоцните часови и на еден начин економијата цвета. Меѓутоа од друга страна токму тоа стемнување покасно и токму тоа што сме поактивни навечер допринесува да имаме поголеми проблеми со спиењето, односно поголема потешкотија да заспиеме и многу почести будења навечер. Искуството на Ѓорѓева во третирањето и помагањето на деца и возрасни кои имаат проблем со неспиење вели дека постојат различни причини за овој проблем, каде треба да се работи на откривање на причината, а не да се пијат седативи на своја рака. Последниве години, од како што е почната пандемијава па наваму, се забележува многу зголемен број на луѓе кои што имаат проблем со несоницата. Има неколку причини за тоа. Прво, стресот кој што сите го почувствувавме и се уште веројатно живееме под некој стрес затоа што кризите една по друга си се надоградуваат. Изменитите навики кои наеднаш ни се вметнаа, значи седење повише дома, повеќето луѓе почнаа од дома да работат, па не се правеше разлика помеѓу работа и седење дома, поголема изложеност на телефони. Ѓорѓева вели дека најдобар совет е пред спиење да не се гледа телефон и да не се читаат вознемирувачки информации, а исто така и светлината од телефонот негативно влијае на првичниот процес на заспивање.
Повторно сме заедно во вечерните вести. До тогаш пријатно.